Почитувани сограѓани, еве повторно како провокација од Социјалдемократскиот сојуз, кој што во изминатиот период континуирано спомнуваат за одредени проекти кои што Александар Панов и ВМРО ДПМН не ги реализирале во Кавадарци. Јас сум тука на лице место да подсетам на тоа што ние реализиравме во изминатите 4, односно 8 години. Во тој смисол, еве, се наоѓаме пред гимназијата Добри Даскалов, да ги подсетам нив, меѓутоа многу повеќе вас, граѓаните на општина Кавадарци, дека во ова средно училиште, во изминатиот период од неколку десетици години, се немаше инвестирано ниту една банка. Меѓутоа, со доаѓањето на ВМРО ДПМН и мене како представник на ВМРО ДПМН во градот, заедно со мнозинството од Советот и со администрацијата, успеавме да овој дел го доградиме на гимназијата, комплетно да ја смениме кровната конструкција, да инвестираме дополнително во делот на наставниот кадар, во просториите за наставниот кадар и уште многу други инвестиции, кои што чинат нешто над 20 милиона денари. Меѓутоа, неслучајно се наоѓаме и нова раскрсница. Во непосредна близина тука е и една од поголемите улици во градот, тоа е улицата Гоце Делчев, која што, да ве подсетам, дека се реализира во изминатиот период од 4 години. И секако, лево од мене се наоѓа основното општинско училиште Тоде Хаджитефов, кое што туку речи направивме комплетна реконструкција, остана уште спортската сала, која што еве беше с предмет на критика на Социјалдемократскиот сојуз. Меѓутоа, и тоа што е завршено во делот на потребите на основното општинско училиште Тоде Хаджитефов е неколку кратно повеќе од тоа што тие го направија во изминатиот период. И бидејќи во непосредна близина и градскиот базен, би сакал да спомнам неколку збора и за него. Градскиот базен, како што добро се сеќавате, беше предмет на подкусурување, на давање бесплатно на луѓе од Социјалдемократскиот сојуз, кои што го крчмеа, си полнеа бесплатно вода и потоа не се враќаа да платат. Така што комуналното предпријатие, јавното предпријатие Комуналец нонстоп имаше побарување спрема таквите луѓе. Меѓутоа, оваа локална самоуправа, предводена од мене како градоначалник и администрацијата, односно ВМРО ДПМН, го врати во владење и во собственост овој градски базен, кој што беше безстопански во нивниот период, и се обидува во овој период да оствари одредени финанси во корист на спортската сала Јасмин, која што исто така, на која што исто така и обезбедивме финансиска самостојност, односно одржливост. Ова се само неколку сегменти од она што работевме минатите 4, односно 8 години. И повторно еве упатувам јавен повик до представниците на Социјалдемократскиот сојуз од Кавадарци да испаднат и со прст да покажат на некој објект, капитален објект, кој што тие заедно со централната власт или како партиципиенти на локалната власт во изминатите неколку децени, не 4 или 8 години, го реализирале за градот Кавадарци.